Амбасадорот на Холандија добро го познава нашиот регион и крај како општина Кавадарци. Прв пат е на официјална посета во општина Кавадарци, така да, еве, на наша чест и задоволство, разговаравме на повеќе теми и јас вака лично сум воодушевен и едноставно благодарен на него што многу добро го познава нашиот крај, дури и подобро некои делови и од нас има прочитано, видено. Така да денес разговаравме за можна идна соработка помеѓу Република Холандија и инвеститори и разговаравме на теми кои што општина Кавадарци ги има како приоритети. Тука е виното, грозето, туристичкиот развој и така. Добро, некои конкретни договори со амбасадорот? Конкретни договори не, како што кажав, ова е официјална прва средба и се надевам дека нема да биде последна, така и се договоривме да се видиме за идни средби. Ќе ни биде и официјален гостин, здрави живи, и на тиквешкиот гроздобер, додека најдат можност, така да ќе интензивираме иницијативи и соработка со холандска амбасада. Многу се радувам дека сум на првиот пат официјално во Кавадарци. Многу се радувам дека сум во прекрасно место Кавадарци. Секако, веќе го знам Кавадарци од грозјето, од виното, од ракијата, но денес првата официјална посета, јас сакам да посетам многу општини, многу различни места во убава Македонија, за да знам и за да учам и за да разбирам повеќе можностите и предизвиците на сите општини во Македонија. Кавадарци има многу можности, природни можности да туризам, да екотуризам и сакам да научам повеќе и има добри можности.